Вау. А, браво, бе. Абе, многу пари, што да ви кажам, но еве, јас вака напишав. Пораката ја добивте, на писмено. Јас тврдам со сета моја материјална одговорност. Што значи тоа? Ако не ви се случи тоа, а сте влегле на мој муабет, еве го се снима, разликата до 400 евра месечно ќе ви ја доплаќам јас. Во ред ли? Значи, јас гарантирам 400 евра месечно вие ќе добивате од плата. На 3.3. Иако случајно 2017. Зависи кај си влезен, зависи. За австрийскиот одбор. Да, на 3.3.2017 го гарантирам тоа, за секој клауд од кога ќе почне исплата. И сега, на пример, си влегол во скандинавскиот, скандинавскиот треба да се отвори, не знам, 2020 година, и првиот месец ти наместо 400 евра добиеш 313. Вика, Зоки, ти мене ми кажа 400. Нема проблем, братче, 87 евра, еве ти ги од мене месечно, додека не добиеш 400. Во ред е? Не, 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 кога си ти изи шопер, кога парите си ги авансирал, се се враќа у кеш. И не само у кеш, туку добивате и единици свои. А кај се редат тие единици? Па позади авансираните. Па 2000 евра и да не сте направиле мрежа, ќе ги добиете као 24.000 евра. Тоа па баш кај. Ама не мора сега се да ви кажам, чекајте. Верувајте малце. Најдобрите угостители знаете ли кои се? Кога ќе се најдеш убаво јадење, пиење, и он вика: „Ај сега од мене благо.“